Петок, 7 ноември, кратки вести во 12 часот. Балканскиот Ерусалим Охрид денес слави 81 година од ослободувањето. 7 ноември како датум е значаен не само како ден на ослободувањето на градот, туку и за напорите на македонскиот народ за своја држава. Многу животи згаснаа во борбите за слобода на Охрид, што партизанските одреди ги водеа со фашистичкиот окупатор на 7 ноември 1944 година. Благодарение на нив Охрид полни осум децении е слободен град и најпозната туристичка, културна и духовна мека во земјава. По повод денот на ослободувањето на Охрид подготвена е богата културно-уметничка програма. Повеќе од три децении силно и цврсто чекориме по улица Охридска и стигнавме до број 33. Остануваме мало парче слободна територија, каде едни медиумски спартанци не даваат да изгасне кандилцето на охридизмот. Супер Радио денеска заокружува 33 години од постоењето. Токму денеска започнува ново заедничко патување со слушателите со кои се дружиме повеќе од три децении. Дадовме сѐ што имавме, а побаравме само шанса да работиме и да живееме и уживаме во овој еден на светот град. Останавме ненаметлив, но гласен и моќен дел од животот во градот. Виновни сме за одличната музика која ја учевме од најдобрите, за брзите и проверени информации исто така, но и за сета позитивна енергија што ја споделуваме со вас, најдобрите слушатели на целиот свет. Продолжуваме со истата љубов и страст кон радиото и со прошетката по улица Охридска. По повод 8 декември, денот на Свети Климент Охридски, распишани се конкурсите за доделување на општинската награда Патрон на градот и повелба Свети Климент Охридски за оваа година. Наградата се доделува за животно дело, односно долгогодишни остварувања и врвни достигнувања во сите области од општествениот живот кои се од особено значење за општина Охрид, додека повелбите за остварување и достигнувања во сите области од општествениот живот во период од една година. Конкурсот трае 15 дена. Времето денес променливо облачно со услови за дожд, дува слаб до умерен јужен ветер. Максималната температура во Охрид до 15 степени. Повеќе информации на ohridpress.com.mk. Уредник и водител на вестите Даниела Спасиќ. Технички реализатор Реџеп Селман.